Во овој период бевме сведоци на повеќекратни тешки навреди, вербални напади и обиди за јавна дискредитација кои придонесоа за загрозување на безбедноста на новинарите. Во неколку одвоени инциденти, новинари од земјава и од Албанија и други беа опструирани во нивната работа, додека известуваа за изборниот процес од членови на изборни комисии, членови на политички партии и полицајци. Здружението на новинари на Македонија остро ги осуди овие опструкции и побара од Државната изборна комисија и Министерството за внатрешни работи итно да постапат и да ги решат сите пријавени инциденти во изминатава недела. Претседателот на ЗНМ Младен Чадиковски на вчерашната пресконференција изјави дека влегуваме во завршна и најжестока фаза од изборната кампања. Јасно и гласно предупредуваме дека сето тоа мора веднаш да престане. МВР, Државната изборна комисија и обвинителството мора веднаш да реагираат за да покажат дека нападите врз слободната мисла се недозволиви. Сите овие случувања оставаат лузни на медиумската сцена и на демократската атмосфера низ државата. Затоа бараме реакција од надлежните веднаш, не утре, туку сега. Дециден е Чадиковски. Од мрежата која застапува повеќе од 8200 медиумски професионалци во Западен Балкан, се придржува на напорите на својата членка ЗНМ во подигање на свеста за проблемот со повреда на правата на новинарите, особено во периоди на избори, додека правото на информирање е суштинско и се приклучува на повиците на надлежните институции да ги решат инцидентите и да ги казнат сторителите. Само со брза реакција на институциите ќе се избегнат поголеми инциденти во кои може да бидат загрозен и физичкиот интегритет на новинарите.